Над 1000 верници од расфрланите села и маали на Осоговието, од Оризари, Кочани, Виница и Македонска Каменица, како и многобројни иселеници кои токму за празникот Успение на Пресвета Богородица се собраа на Народниот собор во кругот на истоимениот манастир во селото Пресека, за да го прослават големиот христијански празник и да се помолат за здравје и духовна заштита. По прашливите 8 километри пат се движеа колони возила кои ги запоседнаа ритчињата околу манастирот, создавајќи ретко убава празнична атмосфера. Порано имаше многу народ. Сега со патишта што не беше добро, немаше вода, црквата не беше подотерана, малце намалија. Меѓутоа сега се надеваме дека ќе има многу. И треба да има. Годинава и поголем број кумови ги изложија своите погачи заради осветување и благослов, раздавајќи потоа на верниците за здравје и заштита на семејствата. И во неделата попладне и вечерта и во понеделникот, на денот на големиот празник, се развија големи ора кои го искажуваат расположението на народот кој дојде масовно како ретко кога. Покрај многобројните дарови на манастирот, верниците приложија и над 30-тина јагниња, кои потоа беа распоредени на наддавање. Средствата што се собрани ќе се искористат за понатамошно реновирање, доградби и реконструкции на објекти кои манастирскиот комплекс треба да го претворат во атрактивна дестинација за манастирски туризам. Во таа насока е и пробиената бушотина длабока над 70 метри, од која е добиена чиста и питка планинска вода, која допрва ќе го раззелени ова свето место. Тие има организација преговарано, овај рид да се симне, да се срамни, да се посејат дрвца, да се направат настрешини, овај таму другиот рид да се снижи тој, да се направи паркинг плац. Кој дае, кој сака, кој има волја да донира, не е битно кој колку ќе дае, битно е кој колку сака. У питање, кој еве 2-3 години и повеќе, ако се највише има народ. Едно време кога дош со магарења, со коње, помалку беа. Са повеќе има. Огромна чест и задоволство ми е што сум дел, односно Македонците од Словенија, што сме дел од оваа приказна. Сакам да му се заблагодарам и на Дацо од Швајцарија со Александар, Дачо, благајникот овде, што е потекна иницијативата да се обнови манастирот. Се разбира, ние им се придруживме од Словенија, Крањ и околината, односно цела Словенија поточно, и собравме на одредени средства и еве баш сега Денес ги донирате до така, оние кои изведуваат. Причина да дојдеме во Македонија беше и тоа да го посетиме манастирот, празникот и да ги донесеме средствата што ги собравме. Меѓутоа, уште поголемо задоволство ми е што приказната овде нема да заврши. Организаторите на манастирската слава приготвија десетина казани со манастирска манџа, со јагнешко за сите верници.